Поштувани сограѓани, традиционално по 18-ти пат Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Куманово организира палење на бадников оган на градскиот плоштад во Куманово. Како и секоја година, и оваа година ќе бидат поделени 1000 пакетчиња со овошје и 1000 лепчиња во кои за најсретните наши сограѓани ќе има 10 сребрени парички и 1 златник. Традиционалната прослава ќе биде збогатена и со едночасовна културно-уметничка програма. Ве повикуваме сите вас да излезете што помасовно на градскиот плоштад на 6.1.2013 година Бадник во 21 часот и заедно да го прославиме овој голем христијански празник и да го најавиме раѓањето на Христос. На крај дозволете ми во името на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Куманово на сите припадници на православната вероисповест да им го честитам предстојниот Божиќ, Христос се роди.